Добро вечер. На финалето сме некаде пред овие локални избори. Морам да признам дека од кандидатите кои што кружеа низ овие изборна кампања, некако вие имате некој позитивно изненадувачки момент, не за друго Кичево, ако го земеме моментот на изминативе локални избори и оние први локални кога се водеше битката, па се носе автобуси од авиони за освојување етнички, некако денеска кичевчани како од прв пат да не гласаат по етничка линија. Видете, ода во однос на автобусите, што спомнавте, го вкусив јас во 2021, нели, втор пат сум кандидат за градоначалник и тогаш реално покажавме одличен резултат. За жал, за многу мала разлика ги изгубивме изборите и тогаш. Меѓутоа, морам да нагласам, ние немаме проблем со оние што доаѓаат со автобуси или авиони, како што спомнав. Проблемот е што треба да препознаат за кого сакаат да гласаат. Дали ќе гласаат етнички или ќе гласаат за еден кандидат кој реално ќе го води градот во подобра иднина. Значи, дали ќе гласаме за проекти, дали ќе одиме во една позитивна насока или остануваме на онај етноцентристички, националистички аспект кој не води никаде реално, бидејќи гледајќи ги досегашните политики, актуелниот градоначалник е 12 години тука, во овие 12 години ние имаме само иселување, немаме поврат, немаме никаква инвестиција, немаме ништо ново. Градот ни тоне во мрак, ни тоне во ѓубре, ни тоне во несигурност, така да јас немам проблем со оние што ќе дојдат, меѓутоа апелирам до нив да размислат за кого ќе одадат својот глас, бидејќи сепак ова одлучува за иднината прво на нашите деца, а потоа и на нас. Добро, вие сепак вас не може да ви залепат етикета дека сте националист од повеќе аспекти, меѓу другото, вие сте еден од ретките примери, да речеме, барем во Македонија, на мешан брак. Сопругата ви е албанка, така? Да, сопругата ми е албанка од градот Кичево. И имаме еден прекрасен брак, имаме 3 дечиња, функционираме одлично, немаме никаков проблем, не се знае кој со кого како збори, особено кога се расправат или се караат. Ја зборувате албански? Па знам да зборам, знам да вратам, меѓутоа за жал литературно не знам да разговарам, така да не се обидувам бидејќи сепак како академски граѓанин не мислам дека не ми доликува да излезам на медиум и да зборувам на локален дијалект некако. Така да, еве интересна случка да ви кажам, ако ја слушнам супруга да почне по деца да ми развикува по албански низ дома, јас бегам. Знам дека сум крив нешто. Кажам тој момент сепак дека заради брачистоње на приказната, пошто бидејќи се уште има одредени моменти на политички битки околу тоа дали Кичево треба да биде македонец и албанец, велам дека вас не може да ви залепат барем таква етикета дека вие сте националисти и дека во никој случај. Јас сум човек што сака градот да ни оди напред. Мене не ми е проблем дали ќе биде, не знам, Фатмир, Лимани, Дехари или не знам си кој та Јусуф или Ѓорѓи или Драган или Никола или јас. Проблемот ми е што нас ни треба човек што сака да работи, човек што е чесен, човек што ќе се посвети на градот и човек што ќе не води напред. Не човек што ќе се води по лични интереси, особено па не по националистички интереси. Бидејќи видовме дека ние не може да не се храниме ние од национализам. Значи нас ни требаат фабрики, ни требаат инвестиции, ни требаат крупни проекти во инфраструктура. Да кажеме еден куриозитет, изминативе 25 години не би сакал да политизирам, меѓутоа дуи е на власт. Актуелниот градоначалник е 12 години на власт во Кичево, во самиот Зајас, село Зајас да го кажам, тоа е едно мало градче поголемо од Македонски Брод, меѓутоа во самиот Зајас тие се уште немаат фекална канализација. За што да зборуваме повеќе? За каков национализам, за какви, не знам, етнички и не знам какви разлики. Какви се пресметките сега на неколку дена пред изборите околу поддршката? Имаше у првиот крг доста предност, но сепак финалните резултати какви очекувате да бидат? Видете, очекувам дека сепак нашите сограѓани, особено морам да напоменам, турскиот ентитет, ромскиот ентитет, македонците да не ги спомнувам, таму имаме ние власи, срби и така натака. Особено албанците гледам дека кај нив се створи
еден момент кај што согледуваат дека навистина одиме во еден ќорсокак. Ајде да се понудеше еден нов кандидат, да кажеме, од страна на ДУИ или албански кандидат, меѓутоа сега имаме истиот кандидат кој 12 години само ветува, не остварува ништо, така да очекувам огромна поддршка од страна на албанскиот електорат, бидејќи реално увидува дека не одиме никаде. И тие се, како да ви кажам, албанците имаат многу образовани луѓе, албанците се на едно високо сега образовно, да кажам, културолошко ниво, тргнувајќи од Албанија, која што редовно ја посетуваат, па гледаат во кој правец европски се движи. Така да тие и самите тие како националност кај нас не сакаат веќе да се движиме во онај правец во кој не сакаме никој. Тоа е национализам. Национализмот е минато. Мислам дека е сега време за патриотизам, а за мене патриотизмот е да си го сакаш градот, да си го сакаш комшијата, да си го сакаш ближниот, да му подадеш рака, да му помогнеш. Не е за мене патриотизам да извадиш знаме и да мислиш дека си направил нешто. Напротив. Оди, земи лопата и помогни да направиме нешто позитивно. И кога зборуваме сега за вашите приоритети, кои се топ 3, да речеме, приоритети кои што од момент кога ќе станете градоначалник треба да се решаваат во Кичило? Да ви кажам, ја имам топ 100, ама еве во топ 3 да кажеме, многу е горлив проблем е тоа што не знам од кои причини актуелниот градоначалник направи во наводници претоварна станица за отпад или за ѓубре, кажано понашки, во самиот центар на градот. Значи тука буквално населението ни е отруено не само од миризми, од хемикали, од алергени, од сите тие работи, така да топ проект ми е тоа да го отстранам од тука. Имам решение, имаме тим, имаме проект изработен и знаеме каде прво ќе го дислоцираме, за да ги ослободиме граѓаните од сите тие токсични ефекти, а да не зборувам за останатите последици што ги трпиме од таа депонија која е во срцето на градот, и тоа ќе го решиме подхитно. Втор проект ми е да ги ослободиме граѓаните да можат да се движат слободно. Јас напоменав и вчера. Што разбира тоа? Тоа значи дека јас како осмоделенец сам одев на училиште и како трето оделенец одев сам на училиште и уносе брат ми за рак. Сега ние и 9 оделенци и сопругава јас морам да ја носам со автомобил на работа, бидејќи живееме во страв да не биде нападнато некој куќа скитник. Или не дај Боже од глутница на кучиња скитници. Зборувате за најзда на глутници, зборуваме за глутници и морам да напоменам тука. Денови имав огромна реакција од здруженијата кои се грижат за животните. Ајде, мислам во целина, не само за кучињата, меѓутоа имаше случај пред неколку дена на помор масовен. Значи, не знам од кои причини, дали се отруени, убивани или што се случи. Значи, стотици кучиња по улиците изумрени низ градот и ноќта пренесувани из Кришум. Дали е тоа обид да се скријат, дали е тоа обид да се намали таа опасност за која зборувам, меѓутоа во секој случај тоа не е хуман обид. Јас имам проект кај што ќе ги изгрижиме на најхуман начин. Изградба на стационар? Апсолутно. Изградба на стационар, вработување на стручни лица кои ќе се грижат, кои ќе ги хранат. Добро, од каде толку кучиња Кичило? И Скопје има, ама како што велите ви испаѓа како хорор филм. Не, кога не се грижиш, кога немаш контрола над тие се популација како и сите ние што сме, кучињата. Да. Значи им треба стерилизација, нега, исхрана, згрижување, посвојување. Сега имаме ние значи семејства кои сакаат да згрижат и да посвојат. Меѓутоа треба институционално да го решиме тоа. Ако го решиме институционално во тип на еден стационар, тогаш ќе може да действуваме на разни начини. За жал, овој досегашниот градоначалник не се ни обиде тоа да го направи, иако слушнав дека имало проект, имало обезбедена локација, дури и обезбедени средства за да се случи тоа. Меѓутоа, за жал, не се случи. И така да, јас тоа ќе го решам. Третиот проект ми е она што ви го кажав, значи, најжално за 21 век, мене ми е срам да зборувам за тоа, да денес течат фекалии. Еве да не одам од, условно кажано, македонската средина, ќе тргнам од средина кај што живеат исклучиво албанци. Тоа е општината Зајас, од каде потекнува и лидерот на ДУИ Али Ахмети. Во општинава Зајас денес нема канализација. Всушност има некаков си дел или крак, меѓутоа 2/3 не се решени. По бекатонирани, по асфалтирани улички течат фекалии.
Истото се случува во бившата општина Другово, каде што е многу мешан состав, каде што имаме турци, албанци, македонци, меѓутоа нив фекалиите им течат по улици. Тоа ми е трет горлив проект што морам да го решам. Значи тоа ќе оди под хитно состапување на власт. Добро, тука некаде околу Кичево е изградбата на автопатот, нели? Проектот кој што треба да го поврзува Охрид. Очекувате бенефити од тоа за градот и како мислите дека тоа ќе се развива во... Видете, тоа е двосмерна улица, значи јас би упатил благодарност до актуелната влада, што се интензивира изградбата на автопатот, се интензивира и гледам веќе дека неколку делници се отворија и тоа што побрзо ќе се случи ние да се поврземе со Охрид на еден нормален начин, некако до сега да одејќи до таму истравматизирани од име. Со сите нивни проекти, разговарајќи особено со премиерот, па и министерот Николовски, одговорен за транспорт и врски, и на крај гостин ми беше господинот Коце Трајановски, ние се најдуваме во една состојба на раскрсница. Значи, Кичево ќе биде и е реално, меѓутоа до сега, бидејќи во недостаток на реални, на убави патишта, на добра инфраструктура, бевме како една слепа точка. Сега стануваме буквално крстосница помеѓу Македонски Брод и Прилеп, Битола, Охрид и Гостивар. И останува поврзувањето со, ако е можно, преку... Па преку Букојчани и Гостивар за Скопје, новиот автопат. Мислев према Дебар и албанската граница. Да, тој проект е... Таму има еден пат кој што не е завршен. Тој проект е во тек, патот е пробиен, мислам дека во голем дел е веќе и тампониран, како се вика тоа веќе градежнички, и мислам дека за многу скоро ќе биде и тој пуштен, така да ние буквално стануваме на крстосница и тој момент ќе мора да го искористиме, а имаме ние проекти и идеи, како ќе го искористиме за сите оние кои поминуваат, кои се движат, кои кружат тука, да ги задржиме, да видат кои се нашите потенцијали и од друга страна да отвориме капацитети кои ќе може да пружат не само услуги, туку да имаме и производствени капацитети, бидејќи реално ќе им биде блиску и пристаништето Драч, ќе им биде блиску грчка граница, ќе им биде блиску околината наша, нашите градови, така да. Веројатно треба да размислите за туристички понуди. Сега мене вака кога се зборува за Кичево, не ми текнува нешто да речеме туристички, како што може да понуди градот, но историски или било какви може, не знам. Па те од историски аспект, јас би ви кажал дека, например, првото училиште на македонски јазик уште во 43-та година е отворено во селото Подвиз во Кичево, на 6 километри од градот, така да тука се манастирските комплекси неколку. Остварене, да, имаме проект за ревитализација, кај што ќе може да го користат не само нашите ученици, туку ученици од целата држава да доаѓаат на една ученичка, како би рекол, образовна екскурзија, да го посетат и да видат од каде потекнува нашето прво училиште на литературен македонски јазик. Од една страна. Од друга страна имаме неколку манастирски комплекси, кои што може да се посетуваат, кај што има лековити води, кај што има убави комплекси, архитектонски изградени, имаме природа, имаме шуми, имаме се, имаме капацитет и тука морам да напоменам, малку заборавено, меѓутоа од мене не, и од мојот тим, ние сме единствена општина во Републикава што имаме кружна патека за трки на брзински мотоцикли и на автомобили. Значи тоа е во рамки на бившата касарна од Јана па на Арама и таа патека се користеше во 90-тите години и доаѓа и лјадници туристи, не само од Македонија, туку и од страна, и таа патека што поскоро ќе ја ставиме во оптек, за да може не само условно кажано спортски ориентираните да дојдат туку, да дојдат и луѓе да го посетат и градот, да гледаат и трки, меѓутоа и да уживаат во нашите понуди. Кичево што ги нуди. Кичево е, да речеме, познат пекарски крај. Кичево е град познат по многу добри да не забораваме добар мултикултурен мозаик кој што веројатно Апсолутно. Вие сте должни да го негувате. Значи јас како ако не друго од дома ќе ве дома сега како кандидат за градоначелник имам намера и тоа ми е основната цел и мотивот. Верувајте, јас сум матичен доктор со добра работа,
одржувам семејство, немам никакви во животов проблеми, особено па не дај Боже од финансиски аспект. Меѓутоа, основниот мотив ми беше да покажеме дека ние можеме како заедница да функционираме заедно без разлика на национални, верски, етнички, политички или било какви чувства. И во моментов тоа го чувствувам како многу позитивна енергија. Значи, добив поддршка буквално од сите политички партии, вклучувајќи ги и турските и албанските. Некој јавно, некој малку и прикриено, меѓутоа гледам дека сега работите се придвижуваат во ептен позитивно. И што само за крај, сега, имате добри идеи, имате некои од нив се крупни, капитални, иако звучат да речеме за 21 век елементарно основни, но тоа се доста пари. Имате ли увид каква кондиција општината или ќе очекувате поддршка од централната власт? Видете, општинава не е во лоша кондициона состојба од аспект што да кажеме актуелната влада покажа дека не прави разлика помеѓу условно кажано опозициони или албански или турски или македонски градоначалници. На сите им пружи рака со онај кредит што беше така наречен унгарски, па не знам какви си други проекти. На сите им овозможи со издржани проекти да добијат средства. Така се случи исто во општина Кичево. Да речеме, 2 булевари, едниот се обнови комплетно, вториот е веќе во фаза на обновување, по однос на проект што се достави до владата и до Министерство за транспорт и врски, општината доби средства. Така да, од тој аспект не очекувам никаков проблем, бидејќи актуелната влада, јас сум кандидат на ВМРО-ДПМН, така да без разлика што не ги двојам, пак ќе повторам, никого по етничка, партиска или верска припадност, како кандидат на ВМРО-ДПМН очекувам огромна поддршка и тоа вчера беше, морам да се пофалам, премиерот беше во посета на Кичево и тоа го кажа јавно дека ние ќе имаме огромна поддршка во однос на развој на сите оние проекти кои ќе бидат издржани за развој на нашата општина. Така да верувам дека ќе немаме никаков проблем да оствариме сето она што сме намислили. Благодарам за ова гостување. Мој вечерашен гостин, кандидат за градоначалник на ВМРО-ДПМН за Кичево, Александар Јовановски. Ви благодарам на поканата. Се надевам ќе се видиме победнички.